Ајде, ако може да се видат убаво инструкциите прво, за да се објасниш. Еве кои се инструкциите. Ајде да испечеме колач. Според тебе, кои од овие состојки ни се потребни? Доле на полиците има ставено потребни состојки, а десно, ако може да се десно, тука треба да се наредат сите. И на оваа празна табла каде што пишува состојки, горе над масата, ете таму, ги пишува кои состојки се веќе ставени на масата, а кои фалат и горе има вкупна сума, односно колку денари ќе чинат истите. Дека, фати ја и задржи ја, да не ти падне, и стави ја под број 1. Одлично. Оп. Пушти ја. Пушти ја. Уште малку, но за жал тоа е моментално демо верзија. Марко, сега оди до брашното, те молам. Према брашното. Добар, добар си тука. Ајде. Земи го брашното и носи го до број 2. Пушти го. Браво. Пушти го. Чекај да видиме. Добро, еве шеќерот, шеќерот се намести. Одлично. Ајде уште еднаш да пробаме со брашното. Е, подигни го повисоко само. И повисоко. Ајде, добро. Ајде да видиме другите кои се. Сега за млекото, ајде за јајцето, треба да се наве. Полека, полека. А, тука си до крај. Гледаш кај се луѓето. Добро. Добро. И што ни остана уште? Ајде да видиме на самата, заврти се, погледни нагоре. Е, тука се Јајце. Јајце ни остана. Масло и јајце. Ти се погоди баш и масло.